За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите лесковачки полнети пиперки. Главиците кромид ситно ги сечкаме. На пиперките им ги отсекуваме рачките. Потоа им ги отстрануваме семките. На загреаното масло го ставаме исечканиот кромид да се пржи. Во тенџере со зовриена вода на оган го ставаме оризот да се вари. Откако кромидот ќе омекне, во тавата го додаваме меленото месо. Полувариот ориз го истураме во цедалка. Исцедениот ориз го додаваме во тавата со испрженото месо. Додаваме мешан зачин. Ги додаваме црвениот пипер и буковата сол. Нарасуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Огноотпорниот сад го попрскуваме со масло за јадење. Со кафена лажица ги полниме пиперките со филот од тавата. Полнетите пиперки ги редиме во огноотпорниот сад. Преостанатиот фил го додаваме во садот. Попрскуваме масло. Налеваме 250 милилитри вода. Садот го затвораме со алуминиумска фолија. Потоа го ставаме во ревне. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Во садот со кајмакот налеваме 100 милилитри вода, мешаме со жицата. Со размешаниот кајмак ги преливаме пиперките. Садот го враќаме во ревне. Печеме уште 10 минути на температура од 180 степени. Лесковачките полнети пиперки ги редиме на чинија за сервирање. Врз пиперките нанесуваме од филот од садот. Декорираме со гранчиња копар. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 70-тина минути.